Ракометарите на Текстилец од Штип имаат одличен старт во новата сезона на Првата лига, со две победи од два натпревари, откако штипање во третото коло беа слободни. Текстилец со победа од 27-26 над Аеродром ја отвори сезоната во Штип, а пак во Ресен ја доби Преспа со 24-28 и со тоа има максимални четири бодови на своето конто, а во рамки на четвртото коло ќе се соочи со Партизан во гости. По три кола, екипите на Драчо Јуниор и Мулти СС имаат максимални шест бодови, односно имаат 3 од 3 на стартот од новата сезона, а Младост, кој беше слободен во првото коло, забележа две победи над Партизан и дома го доби големото дерби со Вардар Неготино, со што тимот од Богданци има 2 од 2 и максимални четири бодови. Од три натпревари, четири бодови има Вардар Неготино, а пак Овче Поле, Аеродром, Јехона, Партизан и Македонија Ѓорче Петров имаат по два бодови. Без бодови се Преспа, шампион, а пак Кичево е со минус еден бод. Со 23 гола, најдобар стрелец е Стефан Стефановски од екипата на Кичево, Димитар Петковски од Драчо Јуниор, како и штипјанецот Иван Димчевски, кој настапал за Овче Поле од Свети Николе, имаат по 22 постигнати голови. 20 погодоци постигна Бобан Петров од екипата на Македонија Ѓорче Петров, а пак Јован Атанасовски од Штипски Текстилец има 18 реализации на два меча или просек девет погодоци по меч.